Агенцијата за храна и ветеринарство е самостоен орган на државната управа, надлежен за прашањата од областа на безбедноста на храната и храната за животни, спроведување, контрола, надзор и следење на ветеринарните активности во здравствената заштита и благосостојбата на животните, ветеринарното јавно здравство, како и контрола на националните референтни и овластени лаборатории кои даваат соодветна подршка за потребите на агенцијата. Агенцијата за храна и ветеринарство на Република Македонија е формирана во 2010 година како самостоен орган на државната управа под директна надлежност на владата на Република Македонија. Од 2011 година започна да функционира како единствен надлежен орган за контрола на безбедноста на храната, храната за животни и ветеринарните активности во Република Македонија, со донесување на Законот за безбедност на храната и Законот за ветеринарно здравство. Во претходните 15 години, агенцијата се разви во клучна институција за заштита на здравието на потрошувачите, здравието и благосостојбата на животните и за осогласување на националниот систем со стандардите на Европската Унија. Агенцијата е одговорна институција за координација на законодавството и контролните системи за прашањата од областа на безбедност на храната и храната за животни меѓу надлежните институции во Република Македонија, како и комуникација со институциите на Европската Унија за активностите утврдени во поглавието 12, безбедност на храната, ветеринарната и фитосанитарната политика. Согласно европските системи за безбедност на храната, контролните системи во интегрираниот систем на контрола за безбедност на храна во земјава, класифицирани се во 11 области. Од нив, Агенцијата за храна и ветеринарство е надлежна за 9, за контролните системи за здравствената заштита, благосостојба, идентификација и регистрација на животни, контролните системи за храна од животинско и неживотинско потекло, од домашно производство и од увоз, контролен систем за нус производи од животинско потекло, како и за воспоставување координација со другите надлежни институции, Државниот инспекторат за земјоделство и фитосанитарната управа во однос на другите два контролни механизми за пестициди и контролниот систем за примарното растително производство. Агенцијата за храна и ветеринарство е контакт точка на Европската агенција за безбедност на храната, ЕФСА, системот за брзо известување за небезбедна храна и храна за животни на ЕУ, РАССФ, Светската организација за здравје на животните, ВОАХ и Европската агенција за лекови ЕМА. Активностите на Агенцијата за храна и ветеринарство насочени се кон обезбедување на постојана грижа за заштита на здравјето на луѓето од болести, кои се пренесуваат преку храната, заштита на потрошувачите од заблуда и нивно отворено, чесно и навремено информирање за можни опасности од храната. Во фокусот се и заштита на здравјето на животните и нивната благосостојба, како и заштита на животната средина од загадување со отпад од животинско потекло, преку контрола на спроведување на прописи усогласени со стандардите на ЕУ и меѓународните стандарди. Како отворена и транспарентна институција кон граѓаните и бизнис заедницата, агенцијата почна сериозен процес за дигитализација на услугите кои ги нуди, овозможувајќи им на потрошувачите и операторите со храна и храна за животни, согласно барањата на новото современо време, услугите да ги добијат многу побрзо. Усвојувањето на системот за управување со квалитет преку имплементацијата на меѓународниот ISO стандард за агенцијата е потврда за примена на принципите за квалитет и тоа во сите сегменти од незиното работење. Како орган на државната управа, агенцијата своите активности ги спроведува на целата територија на државата. Седиштето е во Скопје, има и 34 подрачни единици и 11 инспекцијски места на граничните премени, каде се спроведува контрола на увозот на храна од животинско потекло и живи животни, и 17 инспекцијски места за увоз на храна од неживотинско потекло и предмети и материјали кои доаѓаат во контакт со храната.
агенцијата работат на 300 административни службеници од различни образовни профили: доктори по ветеринарна медицина, доктори по медицински науки, земјоделски инженери, агрономи, инженери по прехранбена технологија и биотехнологија, инженери од природно-математичките науки, општествените и хуманистичките науки, како и помошно-технички кадар. Секторот за инспекцијски надзор во најголем дел е составен од официјални ветеринари и државни инспектори за храна од различни образовни профили. Согласно правилникот за систематизација на работните места во АХВ, функционираат 9 сектори со по неколку оделенија во нивни рамки. Агенцијата има и 3 државни советници. Во агенцијата функционираат и 6 самостојни оделенија. Системот за безбедност на храна и за храна за животни и ветеринарното здравство, вклучително и надзорот и официјалните контроли, се регулирани со 9 закони и подзаконски акти кои произлегуваат од истите. Основниот правен акт е Законот за безбедност на храната. Во рамки на интегрираниот систем за контрола на безбедноста на храната, кој што го има воспоставено Агенцијата за храна и ветеринарство, храната во земјава е предмет на контрола во рамки на редовните контроли, кои се спроведуваат согласно годишниот план за инспекцијски контроли, но и вонредните, кога се постапува по представки поднесени од граѓани и правните лица. По добиени РАССФ нотификации преку Европскиот систем за известување за небезбедна храна и во рамки на контролите по мониторинг програмите за безбедност и квалитет на храната. Кога станува збор за храна за луѓе, која се увезува во земјата, Агенцијата за храна и ветеринарство спроведува контрола на секоја увозна пратка на граничните премини. Контроли се прават и при истовар на увозните пратки. Покрај задолжителниот преглед на документацијата, се врши и преглед на идентитетот и физичкиот преглед на пратките. Се додека со лабораториски навод не се потврди безбедност на пратките со храна, се стават под официјален надзор. Истите не смее и не се пуштат во промет пред да се добие задоволителен резултат за нив. Во случај на добивање незадоволителен резултат, пратката се уништува во присуство на инспектор или се наредува нејзино враќање во земјата на потекло. Во текот на своето 15 годишно постоење, агенцијата воспостави единствен национален систем за безбедност на храна, изгради функционален систем на официјални контроли заснован на проценка на ризик. Значително ги зајакна мерките за спречување и контрола на заразните болести кај животните и програмите за сузбивање на бруцелоза, туберкулоза и други заразни болести. Обезбеди високо ниво на заштита на потрошувачите, придонесе за отварање и одржување на извозните пазари на македонските производи, создаде силна основа за усогласување со европските стандарди и политики во областа на храната и ветеринарството и продолжи со усогласување на европските стандарди во рамките на поглавје 12 безбедност на храна, ветеринарна и фитосанитарна политика. Унапредување на транспарентноста преку редовно објавување на извештаи и информации од јавен интерес. Дигитализација на дел од административните постапки и регистри, ги унапреди системите за благосостојба на животните, креира политики за управување со популацијата на бездомни кучиња и подобрување на работата со прифателиштата. Континуирано ги спроведува националните програми за здравствена заштита на животните, безбедност на храна и храна за живот и програмата за резидуи од фармаколошки активни супстанции, резидуи од пестициди и контаминенти, од институција создадена за обезбедување на системот за безбедност на храната и ветеринарното здравство, Агенцијата за храна и ветеринарство, прерасна во современ и препознатлив столб на јавното здравје, заштитата на потрошувачите и развојот на земјоделско-прехранбениот сектор во Република Македонија.